Лицата со попреченост од Македонска Каменица од сега ќе добиваат квалитетна институционална грижа и ќе бидат вклучени во процесот на социјализација. Оваа можност им се пружа од денес со отварањето на дневниот центар за лица со посебни потреби во оваа општина. До сега се запишани според Центарот за социјална работа околу 16 лица, но има капацитет за дополнителни вклучувања, што ни кажува дека навистина треба да работиме на мотивација и поттикнување на родителите да ги праќаат децата во ваков тип на дневни центри. Овој центар си има и физикална терапија, си има и простор за вежбање, но важно е дека социјализацијата и дополнителната едукација околу општественото живеење е најважната работа што овој центар треба да ја сработи. Дополнително, овој центар не е отворен само за лицата со артистичен развој. Овој центар е отворен за целото општество. Подобрувањето на условите за живот на сите жители на Каменица е еден од врвните приоритети на општината. Во таа насока е и отварањето на центарот, кој наскоро ќе пружа услуги на лица со попреченост за сите возрасти. Дневниот центар ќе згрижува лица до 18 години, но ќе се прошири дејноста и на лица над 18 години, кои што заеднички овде ќе бидат згрижени целодневно со нега, храна, психосоцијална рехабилитација, реедукација и интеграција во општеството. Згрижувањето на лицата со посебни потреби ќе биде заедно со стручни тимови кои што несебично ќе работат на дополнителна едукација и мотивација на родителите на лицата со посебни потреби. Изградбата на објектот е на иницијатива на општина Македонска Каменица, а се реализира преку Министерството за труд и социјална политика и UNDP. We really believe in the concept of Во UNDP ние веруваме во концептот на услуги за грижа, бидејќи тоа не само што овозможува нашите сограѓани да ги остварат своите права, туку еве и во случајот да се постигнат, да се исполнат правата на нашите сограѓани. Together they can solve many things. Инаку, општина Македонска Каменица има буџет со кој во континуитет целосно ги поддржува и здруженијата и сите оние кои згрижуваат лица со посебни потреби.